deca na mladi godini, jas ovde vo ova livadava sum rastan, koliko pat imam pagano, gla kršeno, ne tova detstvo vaše na telefoni, samo je bago majkata, daj sad ospužim ovaj. Ovaj kogovikjet Šatorov od vremeto na Tito je postar od mene. Vidi go, ko nov. Šove na ovaj vaka more, ko kokićev na zima. Сябе ќе осредиме јас професионалец, ќе озакош вака свој чаканов и готово. Гле, готово, конов е. Абе, тате, вака ми изгледа много тесен, ти кој шо те гледам окав слон, нема те соберит натре, много дебел си. Пе пак ќе ти имам мајката, ич не сум дебел јас, на местра ми ме гледа деца на Ютуб, ќе ме соберит порано, ко сум спијал и сега ќе можам, кучко една. Aj se vo šumsko no dojme na drva. Na Gjorge sa ke te natovaram ko kobila. Drž. Drva putiške od mene se pička ti mater tvoja. Lele. Aj se da je zapalime skarana. Чкорчина над дома ги зедов. А ти мрдната си, аз примитивен човек сум, се ќе запалям ко порано времето от Тито шо палеле. Не бе, пред Тито тоа море, наше и рако било, гледай се. В година здравје. Дай са една супа да касниме вчера кокошка на шезаклав, да видам шо супа сум направил. Ајде носи ја, дай вам радио тенджарето да се стопля, пичко матер, не су јаден два дена. Фала ви шо гледавте видео, оставите 150 лайкови за пар два да видите дали ќе преживеат фамилијата свини во планину.